Доволно беше злоупотребата на нашите наставници како партиски војници. Значи, после 10 години, 2012 година, за жал, од истата таа матрица, моја блиска роднина беше избркана во блажена состојба од професор во средно училиште. Да? Зошто? Затоа што не сакаше да се зачлени во тогашната опозициона партија ВМРО-ДПМНЕ. Доколку и после 10 години, 2022 година, доаѓа следната година, не го промениме ова, тогаш проблемот останува. Значи, не сме смениле ништо. Има наставници на кои што не им се трансформирани работните односи повеќе од 2 години. Меѓутоа, има наставници на кои што не им се трансформирани работните односи повеќе од 5 години. Знаете ли каков стрес, каква неизвестност е тоа? Зошто го кочиме законот со кој што одредуваме судбини на 5000 наши сограѓани? Се изживувате со луѓето кои што бараат парче леб во оваа држава,